Подпредседателката на Собранието и пратеничка на СДСМ Фросина Ремински утринава од 9 часот и 30 минути дава исказ во јавното обвинителство за случајот рекет. Пред обвинителството е колегата Михајло Видимлиски. Михајло, заврши ли распитот на пратеничката Ремински? Љубица, се уште трае распитот на подпредседателката, почесната подпредседателка на Меѓународниот сојуз на Боки 13 и пратеничка Фросина Ременски. Таа речи си 2 часа овде во обвинителството за организиран криминал и корупција пред обвинителската Вилма Русковска, која што го води случајот рекет. Единствено навлегување накратко, само Ременски рече дека е повикана во својство на сведок и дека поопширна изјава ќе заврши откако ќе заврши нејзиното сослушување. Еве да слушаме накратко што кажа таа навлегување. Дам изјава кој ќе излезам, тебе замолам, може? Така, ова беше само накратко што изјави Ременски, инаку предходно беа сослушани неколку лица, бизнисмени, тројца за сега се осумничени за случајот рекет покрај Буки 13 и Зоран Милески Кичец, како и специјалната обвинителка Катица Јанева, кој што се уште во притвор. Единствено Буки 13 за сега не е повикан да даде исказ за случајот. Ние остануваме овде, очекуваме да заврши сослушувањето на почесната подпредседателка на Меѓународниот сојуз на Буки 13 Фросина Ременски. Студио. Ти благодарам, Михајло. Ти остануваш пред обвинителството со повеќе информации. Те очекуваме во следните вести.